Декларацијата за Гоце Делчев не влезе во дневниот ред на Собраниската седница, но опрашањата поврзани со националниот идентитет се отворија при изборот на замениците министри. Премиерот Димитар Ковачевски рече дека оваа влада ќе ги остави историските прашања на стручната фела и нема да отстапи од позициите за македонската посебност. Опозицијата смета дека владата води ненационална политика и дозволува дуизација. Декларации и слични форми на политички фолклор и политиканство во најблага форма се неприфатливи и покажуваат сериозна дилема за нашето минато кај опозиционата политичка партија која тоа го прави. Граѓаните да бидат спокојни дека од црвените линии за заштита на нашиот идентитет не отстапуваме, но посветено работиме што побрзо да бидеме дел од европското семејство, а граѓаните да имаат европски животен стандард и перспектива. Престанете да преговарате за нашата етногенеза. Лично ќе бидете одговорни за последиците. Немојте во недостаток на вистински резултати и поради немање на капацитет и решителност на полето на владењето на правото и борбата со криминалот и корупцијата, да се обидувате преку историски ревизионизам да се одложите политичката пензија. Возот е тргнат надолу. Имате две опции. Можете да закочите, или второ, можете да го пуштите да излете од шините. Ваша е одговорноста, се надевам сте свесни за тоа. Вие, патриотите и оние другите кои што не се служуваат со вас, се предавниците? Тоа владеевте 11 години и се заврши како што се заврши повторно на истата карта, која што очигледно ја користите во овај период, нема да ви помине бидејќи граѓаните гледаат прозирност во таа работа. Алијанса за албанците ги смета предложените заменици од Алтернатива за нелегитимни. Претениците на Алтернатива зема гласови против ова власт, против ДУИ, а тие реша да ја предадат оваа гарнитура и јас сметам дека замениците министри предложената Алтернатива не се легитимни. Бидејќи Алтернатива се нашла на вашите листи, ево беса се најде на нашите листи. И не можеме ние да си ги присвоиме гласовите кои што гласале за нашата листа само на Социјалдемократскиот сојуз или на некој од помалите, туку сите граѓани, независно, ние не знаеме, не продираме во нивното гласање. Претениците треба да изберат заменици во 16 министерства поречиси еден месец од изборот на министрите. Мнозинството предводено од СДСМ и ДУИ се зајакна со Алтернатива и број 64, а БЕСА замина во опозиција.